Средните стручни училишта во земјава се веќе атрактивни неколку години наназад, а причина за тоа се дуалните паралелки. Така во Штип, средните стручни училишта Јане Сандански и Коле Нехтенин веќе неколку години го спроведува концептот на дуално образование кое дава одлични резултати. Целта е да се поврзат теоретските и практичните знаења, да се обучат учениците и да се доближи секој профил и струка според нивните барања. Оваа година, кога за конкурсот за 254 места се пријавија и се запишаа 230 ученика. Последните години Центарот за средно стручно образование, Министерството за образование и наука, Стопанската комора на Република Македонија вложуваат и го промовираат средното стручно образование, а ние како училиште ги следиме сите модерни текови, така што го спроведовме дуалното образование, се поврзавме со бизнис секторот и инвестираме во набавка на опрема и машини за во училиштето. Концептот за дуално образование ја зголеми атрактивноста на средните стручни училишта. Пред се, самиот концепт овозможува зајакнување на соработката помеѓу реалниот сектор и училиштата, односно присуство на учениците во рамки на компаниите во зависност од секторот каде припаѓаат. Не е изоставена појавата после завршување на средното стручно училиште, учениците да ја напуштат државата и да заминат во странство, каде најчеста дестинација е Германија. Оваа година најголем број за упис во средно училиште бележат средните стручни училишта.